16 доктори на науки се промовирани денеска на Штипскиот универзитет Гоце Делчев. Еден од Факултетот за туризам и бизнис логистика, еден од Факултетот за природни технички науки, како и 14 од областа на медицинските науки. Верувам дека науката е единствено решение за проблемите со кои што се соочуваме, за развојот на општеството, за подобар и поквалитетен живот на сите и ми претставува навистина огромно задоволство што денес ги промовираме новите доктори кои треба да бидат носители на таа наука, носители на развојот и на тој подобар и поквалитетен живот во иднина. Што за дел од новите доктори на науки значи стекнувањето на оваа титула? Докторирав од областа на радиологијата. Мојата докторска дисертација беше насочена кон следење на онколошките пациенти во однос на нивните промени во црниот дроб и тоа ги следевме на компјутерска томографија и на ултразвук. Мислам дека веќе гледам дека има огромна примена, бидејќи тоа се хронични пациенти кои бараат континуирано следење на секои 3 или 6 месеци, така да беше тоа како корисна оваа тема. Јас докторирав на тема периферна артериска болест и третман на венски проширени вени. Со завршувањето на ова, ќе кажам, најголемо и најтешко поле во нашата научна пракса, докторирањето на одредена кардиоваскуларна тема, претставува еден плус чекор со кој што ние ќе го зголемиме и прошириме нашето научно практично делување во областа на кардиоваскуларната медицина. Промоцијата се реализира во рамките на деновите на одбележување 19 години од основањето и работата на најмладиот државен универзитет во Македонија, Штипскиот универзитет Гоце Делчев.